Солунските браќа Кирил и Методи имаат извонредно и единствено историско, културолошко и епохално просветителско значење за Европа, светот и Македонија, изразено преку нивната просветителска мисија како поттик на епохален цивилизациски процес. Темелот на тој културолошки процес е создавањето на првата словенска азбука, глаголицата, првото словенско писмо, благодарение на исклучителниот лингвистички сенс на својот инвентор Кирил, кој верно ги предава словенските фонетски особености, а истовремено носи длабок печат на христијанските символи, значаен белег на своето време, кога христијанската ликовна символика дошла до полн израз при цртањето икони. Филозофијата е разбирање на божјите и човечки работи, ќе напишат двајцата просветители. Сржта на просветителската мисија на Кирил и Методи е во солидната основа што ја развиле за просветителски континуитет, односно спремањето на ученици кои достојно ќе ѝ одговорат на историската задача. Кирил и Методи веруваа во правото на секој народ да го користи својот јазик, а врз основа на тоа да го гради својот идентитет, литература и култура.